19-тиот ден од првиот месец во годината во православниот календар е забележан како Богојавление Водици. Тој е празник на кој православните христијани го одбележуваат овој голем ден, собирајќи се околу реките, езерата и базените ширум земјата, присуствувајќи на осветувањето на водите. Како што доликува, и Карпошани го одбележаа овој ден масовно со сите адети како што налагаат обичаите. Временските услови им беа наклонети на оние кои сакаа да си ја пробат среќата и први да стигнат до положениот Свет крст во осветените води на реката Вардар. Најголема среќа имаше Игор Георгиевски, кој успеа прв да стигне и да го фати крстот. Според верувањата, оној кој ќе успее да го земе крстот, ќе има среќна и берикетна година со добро здравје. Градоначалникот на Карпош, Стевче Јакимовски, беше дел од оваа манифестација заедно со своите Карпошани.